Дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате. Од година во година расте бројот на туристи во земјава. Поделени наградите за најубаво украсен новогодишен двор. Првата награда добитниците ја донираат на семејството Садик, на кој домот им изгоре до темал. Марината и експресниот пат негативно ке влијаат врз животната средина, обвинуваат од Обштинската организација на СДСМ. СДСМ има политичка фантазија дека победила на изборите, велат од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Подршка за најавените проекти на Галичица од повеќе здруженија и невладени организации. Татко и син во Гостивар живеат надвор на минус 20 степени. Кучина скитници ги вознемируваат жителите од улицата Мирча Ацев. 2016 година тешка за пчеларите од Охридскиот крај. Проект за 100 нови граденки, 5500 родители немаат каде да ги сместат децата, вели председателката на Унијата на жени од ВМРО-ДПМН Даниела Рангелова. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Од година во година расте бројот на туристи во земјава, Охрид најпосетуван. Невладени организации од Охрид со подршка за проектите за развој на Галичица. Вистинска зимска бајка на Плетвичките езера во Хрватска. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме поопширно за истите во дневникот во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Во земјава расте бројот на странски туристи од година во година. Македонија стана позната туристичка дестинација, голем дел како резултат на владините субвенции за туроператорите, но и промоциите на земјава во познати светски магазини и телевизиски станици. Според последните податоци на Државниот завод за статистика, бројот на туристите во октомври 2016 година изнесува 69.412. Бројот на туристите во октомври 2016 година во однос на октомври 2015 година е зголемен за 12,6%. Бројот на домашните туристи во октомври 2016 година во однос на октомври 2015 година е зголемен за 12,3%, а бројот на странските туристи е зголемен за 12,8%. Во периодот јануари-октомври 2016 година, во однос на истиот период од предходната, бројот на туристите е зголемен за 5,0% и тоа кај домашните туристи има зголемување за 5,3% и кај странските има зголемување за 4,8%. Веќе не зборуваме за една туристичка сезона од 40-тина дена, колку што беше половина на јули, да речем две третини од август, онака како што бевме навикнати да зборуваме за туристичка сезона во Охрид. Туку успеавме во изминатите неколку години, заедно со сите оние чекори што ги презеде и владата на Република Македонија и локалната управа во Охрид во делот на промоција, маркетинг, поддршка, субвенции во делот на туризмот, да донесеме гости кои што ќе бидат распределени во целиот дел на годината. Најбројни се туристите од Турција, Грција, Германија, Србија, Италија, Бугарија. Скопје и Охрид и натаму остануваат најпосетуваните места за странските туристи. Според надлежните, она што ги привлекува се природните убавини и културно-историските локалитети и знаменитости. Националниот парк Галичица, многуте цркви, културно-историски споменици, резерватот, односно планината Јабланица, кој што изобилува со потоци, со планински езера, со преубави видици, сето тоа ги тера, односно ги привлекува туристите повеќе и повеќе да доаѓаат.
Бројот на туристи во изминатите години се зголемува и како резултат на ефтините авиолинии, но и останатите инвестиции во авиосообраќајот. Според последните податоци на македонските аеродроми, менаџирани од ТАФ во 2016 година, минале 1,8 милиони патници. Доделени наградите за најубаво украсен двор. Годинава во избор на 9 учесници, првата награда ја освоија Иванка и Бруно Гигер. Второто место е за семејството на Наумче Недановски, а третата награда за Антоанита Тасеска. Признанијата ги додели секретарот на Општина Охрид Димитар Спасески, кој го истакна задоволството од учеството во акцијата, со која градот не само во центарот, туку и во другите градски населби го има празничниот амбиент со украсен сините дворови. Првонаградените сопружници Гигер, средствата од наградата ќе ги донираат за семејството Садик, чиј дом неодамна изгоре до темел. И Општина Охрид, но и охриѓани се погрижија за Охрид да блесне во новогодишните и божичните празници. Дворовите и куќите на семејствата Гигер, Недановски и Тасески се годинешните најубаво украсени во Охрид. Креативноста на овие охридски семејства ги воодушевија и охриѓани, но и комисијата на Општина Охрид, која што одлучи наградите да им ги додели токму нив. Традиционално, како и секоја година, и оваа година, Општина Охрид, како знак на благодарност до своите граѓани кои што украсувајќи ги собствените живеалишта, собствените домови придонесуваат за збогатување и убав изглед во текот на овие празници на градот Охрид, сакаме да се заблагодариме за нивното учество во рамки на оваа наша заедничка акција. Годинава до Општина Охрид пристигнале 9 апликации, а комисијата формирана од страна на градоначалникот Бакрачевски ги разгледа сите, пошто имаше тешка задача да ги издвои најубавите, додава секретарот Спасевски. Секретарот нагласи дека и Општина Охрид од година во година се повеќе вложува во украсувањето на градот, но и граѓаните покажуваат се поголем интерес за украсување на собствените домови. Првата награда по трет пат отиде во рацете на брачниот пар Иванка и Бруно Гигер, кои секоја година со големо внимание и љубов ги изработуваат и поставуваат бројните украси. Пред те да се благодарам на Општина Охрид за наградата која имам добиено, сега имам само една молба, сакам наградата која е добиме јас и сопругот да ја донираме на фамилијата Садик, која што куќата го изгоре на 9, на 6 или 7 јануар. Така да ние пак рачунаме секоја година да правиме, а дали секоја година ќе се пријавувам, за тоа ќе видиме. А иначе планирам кога год да се пријавам секоја година да донирам. Значи средствата, што би ги добила, стално би ги донирала. Втората награда годинава комисијата му ја додели на Науме Недановске. Ова семејство, како што истакна добитникот, повеќе од 10 години го украсуваат својот двор во зимскиот период, но и во лето, со бројни разновидни цвекиња и растенија, за што добиле награда и оздружението Бисера, што им дало поттик да продолжат со украсувањето на својот дом. Имам внук, возрасен веќе преку 20 на години, се вери та ова година сега, и така да со девојката, сувереницата негова, се вклучија целосно, сесредно се вклучија да кон украсување на нашиот двор, а јас на некој начин му бев како овај патоказ на сето тоа, од поранешното искуство, му давав насоки и така да навистина сме и задоволни од она што го постигнав некако украсување на дворот и куќата и од она што значи како награда, сме задоволни во целост. Трето награден е дворот на семејството Тасески. Антоанета Тасеска истакна дека домот го украсуваат речиси 20 години, а годинава за прв пат се одлучиле да се пријават на конкурсот на локалната самоуправа. Јас сум сликарка и уживам во украсувањето. Дел од украсите сама ги имам изработено со сопругот и децата, а дел се купени. Украсувањето го правам со голема љубов. Годинава го украсив и детското оделение при општата болница во која што работам, рече Антоанета Тасеска.
Претениците од ВМРО ДПМН од Охрид без никаков срам уште еднаш ги излажа охридјани. Проектите што ги ветуваа во 2013-та и во 2014-та година повторно ги ветија и вчера. Власта во заминување ја ветува изградбата на Марина по четврти пат, ветувањето исто, само локацијата се менува. И експресниот пат Охрид Пештани се ветува цели 3 години, но неговата изградба никако не започнува. Пратениците од ВМРО ДПМН од Охрид не им ја кажаа болната вистина на охридјани, дека постоечките проекти за марината и за експресниот пат имаат негативно влијание врз животната средина и дека никогаш нема да бидат реализирани, се вели во соопштението од Обштинската организација на СДСМ. Од СДСМ вела дека со ваквите проекти сериозно се загрозуваат природните богатства во овој регион, Студенчишкото блато и Галичица. Затоа меѓународните финансиски институции одбиваат да ги финансираат ваквите штетни проекти на корумпирани власт, а Охрид годинава ќе се најде на листата на загрозени подрачја што се под заштита на УНЕСКО. Подобро ќе беше пратениците од ВМРО ДПМН од Охрид и објасна на охридската јавност зошто цели 4 години не е реализирана ниту една од ветените капитални инвестиции. Зошто општата болница во Охрид е со блокирана сметка во финансиска дупка од над 2,5 милиони евра и зошто сите природни магистрални и регионални патишта кон Охрид остана непроодни и неисчистени од снегот, кога за чистење на снегот секоја година на три фирми им се даваат 1,5 милиони евра народни пари, велат од СДСМ Охрид. Оттаму додаваат дека СДСМ е победник на парламентарните избори што се одржаа на 11 декември минатата година. Пратениците од ВМРО ДПМН е, како опозиција во парламентот, многу наскоро ќе мора да дадат одговори на поставените прашања за важните ветувања, криминалните сделки, виртуелните инвестиции и нереализираните проекти, стои во соопштението од Обштинската организација на СДСМ Охрид. Очигледен е аматеризмот на преслужбата на Обштинската организација на СДСМ во однос на таймингот за пропагирање на небулозни текстови кои на моменти ги нарекуваат реакции или соопштенија. Но сепак, она што е најочигледно во тој аматеризам во целост на СДСМ е дефинитивното елементарно непознавање на основните факти во однос на она што е реализирано или што наскоро ќе се реализира како дадено ветување од страна на ВМРО ДПМН. Се вели во реакцијата од ВМРО ДПМН по соопштението од Обштинската организација на СДСМ. Во продолжение на истата од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН додаваат: кога зборувате за проекти кои што биле дадени како ветувања од ВМРО ДПМН во 2013-та и 2014-та година, треба да знаете дека токму поради вашата исценирана и наметната политичка криза, со која што ја држевте земјата во целосно заробеништво од било каков аспект, повеќе од две години бевте главната причина за целосен застој на било каков прогрес. Но како што гледате, ни вашето црно сценарио, кој што и го припремавте на Република Македонија, а за кој што гледаме не се откажувате ни денес. Нема да не поколеба токму проектите кои што ги наведувате во целост да ги реализираме. Впрочем, добро треба да знаете дека ВМРО ДПМН секогаш го одржува дадениот збор. Тоа е така и со најсовремената болница во регионот, Охридската болница, која што гледаме ви е трн во око поради незината успешност. Тоа е така и со заштитата на животната средина, со зачувувањето на националните интереси. Тоа е така со сите реализирани проекти, дали од централната или локалната власт, велат во реакцијата од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН, а во продолжение оттаму додаваат: но тоа не ни дава за право да ве спречиме во вашата политичка фантазија дека сте победили на изборите, кога имате освоено 49 пратеници наспроти 51 на ВМРО ДПМН. Но сепак, да ве оставиме само уште неколку дена на вашата политичка фантазија, за која што веруваме ќе се разбудите во оној момент кога ќе биде формирана новата влада во Република Македонија, предводена од ВМРО ДПМН, се вели во реакцијата од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН. Повеќе здруженија и невладени организации од Охрид изразија поддршка за најавените проекти за развој на Галичица и градот. Велат дека со изградбата на експресниот пат Охрид-Пештани и скијачкиот центар на Галичица ќе се помогне на економскиот развој на целиот регион.
Најавените проекти што се иницираат во контекст на развој на Националниот парк Галичица и потегот кон Светинаум, Туристичката асоцијација Билјана ги оценува како позитивни. Председателот на оваа организација Никола Киселинов денеска во изјава за регионалната О2 телевизија истакна дека тие како граѓанска организација уште пред 15 години ваквите проекти ги оцениле како позитивни, кои што ќе донесат еден економски импулс во градот Охрид и пошироко. Јас како председател на туристичката организација Билјана, уште пред повеќе од 15-20 години, го држам тој став дека ние како град Охрид и како држава, било што што ќе направиме на Галичица, ќе биде во прилог на градот Охрид, врз економскиот развој на град Охрид. Замислите вие ситуација, ние сега на Галичица горе, да имаме 7-8 милијади скијачи. Значи, рекреативци, луѓе кои што ќе користат таа природна убавина, овај снег ќе го користат. Значи, сето тоа ќе донесе еден позитивен финансиски импулс во самиот град Охрид. Затоа што имаме, значи, веќе изградени хотели, имаме каква таква инфраструктура, и сега ние само треба да дадиме нешто плюс, да не правиме кочници на сите овие проекти кои што се во фаза на почетно размислување, веќе се изградени некои физибилити студии, и треба да им овозможиме на луѓето кои што веќе имаат капацитет да ги реализираат, нека почнат, нека прават нешто. Коментарите на одредени поединци и организации дека експресниот пат према Пештани и изградбата на скијачки центар на Галишица негативно ќе влијаеле врз екологијата и живиот свет, Киселинов ги оценува како тенденциозни и невистинити, при што нагласува дека дури се измислуваат и некои видови на пеперутки на кои што не може да им се утврди и местото на живење, се со цел да се влијае негативно врз овие проекти. Видете колку убаво време е, снег имаме, Галишица е полна со снег. И штета би било да не се искористи оваа природна убавина што ни ја дал Господ во развој на градот Охрид. Е сега, во целава оваа ситуација се јавуваат одредени граѓански организации, под знак од наводници граѓански организации, кои што имаат политичка позадина и аконотација и кои што негативно влијаат врз сите овие проекти кои што се планирани. Киселинов ја подсетува охридската јавност дека пред 15 години дури и прославениот словенечки скијач Бојан Крижај беше дојден во Охрид се со цел да гради скијачки центар на Галичица. Замислите Бојан Крижај уште тогаш да го имаше направено тој скијачки центар горе на Галичица. Што ќе се случеше со градов Охрид? Повторно ќе речам, значи не треба негативно да влијаеме врз овие проекти, треба да им овозможиме на луѓето, без разлика кој ќе биде власт, нека почне да ги реализира тие проекти. Да не чекаме да му се случи на градов Охрид да се доведи до 10-15 илјади жители постојани кои што ќе живеат, па тек тогаш да размислуваме за реализација на проекти. Киселинов е убеден дека најавените проекти ќе отворат нови работни места и ќе придонесат за задржување на младите во градот. Доколку било какви проекти се реализираат таму горе, значи тоа значи отварање на нови работни места. Тоа значи задржување на младиот кадар овдека во градов Охрид. Значи нема потреба луѓето да одат во Германија, во Италија, во Австрија да работат. Луѓето ќе се останат тука. Поддршка за проектите освен туристичката асоцијација Билјана даваат и еколошкото друштво Грашница, автомото клубот Офроуд Лихнит, клубот за подводни активности Канео, извинничкиот одред Бран, феријалниот сојуз Охрид и Сдруженијето на уметници и екологисти. Период во гостиварскиот регион, поларните температури достигнаа до минус 20 степени и голема мака им создаваат на бездомниците. Од Центарот за социјални грижи информираат дека веќе згрижиле еден бездомник. Бездомниците во Гостиварско мака мача со ниските температури. 81-годишниот Војслав Угриновски и неговиот 51-годишен син Радослав живеат во импровизирано живеалиште во задниот дел на автобуската станица без никакво затоплување. Нема струја и вода, а во одредени денови температурата достигнува и до 20 степени под нулата. И покрај тоа што Центар за социјални грижи им понудиле да се вдомат во гостиварскиот интернат и да бидат во топло, од неразбирливи причини таткото и синот одбиле. Не најде таму во онај домот, дом за потребите на ученици. И
сакаа да остане само син ми да спие. Дали има спешен, дали има старцов, аз на све не украл. Све не украл. Нема ни струя, ни вода, ни струя. Во истиот објект покрај самите скали и до неодамна живееше уште еден бездомник. Денес овде ги затекнавме само неговиот душек и искинатиот јорган. Сега тој е во топло, бидејќи него го згрижиле вработените од центарот. Имавме акција во координација со Црвениот крст за сместување на едно бездомно лице. Согласно одлуката на влада во интернатот за ученици во Гостивар. Лицето е веќе сместено во интернатот и неколку дена престоило тамо. И во координација сме на убедување на уште две лица бездомници за сместување во интернатот. Истите првично одбиваат да бидат сместени, меѓутоа се надеваме дека во наредниве неколку дена, доколку успееме, исто така истите ќе бидат сместени. И покрај овие бездомници, во Гостивар изминативе денови, особено во периодот кога беа присутни печалбарите, речи си на секоја крстостица во искинати алишта и обувки можеа да се забележат деца кои питаат по улици. Во Македонија нема да има рестрикции на струја, бидејќи снабдувањето со електрична енергија за потрошувачите, односно домакинствата и помалите компании на пазарот за електрична енергија се одвива редовно и во согласност со нивните потреби. Како што информираат од Електрани на Македонија Елем, снабдувањето е редовно и целосно, а струјата се обезбедува главно од домашно производство, но во одредени периоди од денот, кога е најголема потрошувачката, се дополнува од увоз на струја од регионални држави, пишува Вечер. Од Елем завесникот потврдува дека набавката на електрична енергија, што се врши во овој период, нема да влијае врз цената на електричната енергија за домакинствата, но и за малото стопанство. Со тоа се демантираат сите спекулации во јавноста, што деновиве се пласираат од страна на опозицијата, дека увозната цена ќе ја зголеми цената на струјата. Кучиња скитници ги вознемируваат жителите од улицата Мирче Ацев. Тие велат дека проблемот е наизразен во утринските часови кога граѓаните треба да одат на работа. Апелираат до надлежните за помош за решавање на овој проблем. Проблемот со кучињата скитници во Охрид повторно актуелен. Деновиве до нашата редакција пристигна поплаки од жителите од улицата Мирче Ацев, кој вела дека секојдневно во раните утрински часови се соочуваат со поголема глутница на кучиња скитници поради што се плашат да излегуваат од своите домови и поради тоа апелираат за побрзо решавање на овој проблем. Да не настане некои немили работи, апелираме ако може значи да се реагираат. Значи, од сабајле, поготово од 6 сабајле, од 5 до кај 8 сатот, се собират по 15-20 кучиња, немојме да име на работа. Тоа трае појке години, значи, не еден месец или недела, значи, се дешават, значи, по поголем период, никој не реагира ништо. Значи, од сабајле, децава на школа, значи, тој име, немојме до Јане Сандански, значи, мора да го попратиш. Кучиња има, значи по 10 кучиња по 70 сантими, 80 кило куче. Ги сконтактиравме од јавното предпријатие Охридски комуналец кои се надлежни за овој проблем. Директорката на предпријатието Елена Скрчевска во телефонскиот разговор ни рече дека тие реагираат по пријава на граѓани и ги дислоцираат кучињата скитници на друга локација. Во овој момент се поставува и прашањето каде се здруженијата за заштита на животните кои иако добиваат големи средства за згрижување на кучињата скитници, сепак на овие минусни температури ги оставија истите на улица да предизвикуваат проблеми на граѓаните. Дека здруженијата добиваат средства, во прилог оди изјавата на представникот за ТУИ во Македонија Васко Коциров. Покрај тоа, ние како Охрид Колица агенција минатата година донирахме секој месец пари на организација од Охрид кој се бави со занимава со заштита на животните. Значи секој месец нашите вработени, нашите водичи дававме пари да можат тие да им купат храна на животните скитници да ги избрижат. Се надеваме дека проблемот кој го имаат жителите на улицата Мирче Ацев наскоро ќе биде решен и тие ќе можат без страв да ги извршуваат своите секојдневни обврски.
Здруженијето на пчелари од Охрид вчера го одржа своето годишно собрание. На собранието беше разгледана работата во годината што измина, при што беше кажано дека 2016 година беше исклучително тешка за пчеларите од Охридскиот крај. За 2017 година ова здружение планира голем број активности за едукација на пчеларите, но и потрошувачите. 2016 година беше исклучително тешка за пчеларите од Охридскиот крај, вели Тони Јосифовски, претседател на Здружението на пчелари од Охрид. Тоа според него се должи на неповолните временски услови кои владеа изминатата година. Поминавме една многу тешка пчеларска година со катастрофални приноси и тоа во континуитет ќе се одрази многу лошо кај пчелните семејства. Се должи прво на временските неприлики. Големи температурни разлики, дождови, кој беше непотребно. Здружението на пчелари вчера го одржа и своето годишно собрание, на кое беа разгледани и плановите за 2017 година. Плановите на пчеларското здружение годинава, значи се подобрување секако на пчеларската практика, значи обуки на пчеларите, доста разни предавања имаме, планирано, значи, манифестации со цел за едукација на пчеларите, а едукација исто и на потрошувачите. Инаку Здружението на пчелари Охрид постои веќе 42 години и е едно од најстарите здруженија во градот. Моментално број 45 членови. Јосифовски ги повикува и останатите граѓани кои се занимаваат со пчеларство да им се придружат, бидејќи само така ќе може да ги подобрат условите за одгледување пчели во Охридскиот крај. Со проектот на ВМРО ДПМН за отворање на 100 нови градинки ќе се згрижат дополнително деца, затоа што 5500 родители немаат каде да ги сместат децата, истакна на денешната пресконференција претседателката на Унија на жени од ВМРО ДПМН Даниела Рангелова. Проектот за 100 нови градинки беше предвиден во реално на ВМРО ДПМН, а граѓаните на предвремените парламентарни избори покажаа дека има доверба во програмата. Смета председателката на Унијата на жени од ВМРО ДПМН е Даниела Рангелова. Рангелова посочи дека владата во изминатиот период се залагаше за отварање на нови градинки, затоа што има реална потреба за тоа. Владата предводена од ВМРО ДПМН континуирано се залагаше за отварање на нови градинки кои што представуваат и реална и нужна потреба за сите родители и за дечиња кои што се треба да посетуваат предучилишни установи. Во моментот се сместени околу 36.000 дечиња, но за жал 5500 родители чекаат да ги сместат своите дечиња во градинките. Од тука се појави и реална потреба за отварање на нови градинки и заради тоа овој проект во кој што ќе бидат отворени нови 100 градинки и тоа на територијата на Република Македонија како во Скопје, но и во руралните средини. Со отварањето на новите градинки ќе се растерети и просторот и во групите ќе има помал број на дечиња што ќе биде добро за социализација на децата и за воспитно-образовниот процес во предучилишната установа, додаде Рангелова. Според претседателката на Унијата на жени од ВМРО ДПМН, факт е дека граѓаните дадоа доверба во програмата реално, односно 455.000 граѓани веќе се изјаснија и гласа за коалицијата за подобра Македонија и програмата реално. Македонската ракометна репрезентација од 17 часот и 45 минути го игра првиот меч на светското првенство во Франција. Противник е Тунис, последниот должник на црвено-жолтите во списокот со должници кој во Гданск го украде олимпискиот сон. Во овој состав шанса му се дава на двајца нови голмани во репрезентацијата, Кирил Колев и Благојче Трајковски, кој ги брани клубските бои на Охрид. Кратка изјава за Одва телевизија даде тренерот на Благојче Горан Андоновски. Што се однесува до Колев и до Благојче Трајковски, кои беа дел од мојот тренажен процес, значи, вистински професионалци, искусни, мислам дека нема да имаат трема и дека ќе бранат добро боите на Македонија.
Значи тотален професионалец, не испушта тренинг. Е, ево, тоа го донесе на 30 години да дебитира репрезентација на Македонија. Дојде од Струмица, мислам, не беше ни на врата на репрезентација. Меѓутоа, ето, стигна, значи со работа може да се постигнете, тоа е еден пример за тоа и затоа стигна до самата репрезентација. Во дневникот на УДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Екипата на ОДВА ви посакува пријатно попладне.